Најтрофејниот македонски ракометен клуб Вардар утре ги започнува подготовките за новата сезона во Суперлигата. Двократниот европски шампион својот прв собир ќе го има утре, а пак четири дена подоцна ќе го има и својот прв тренинг. Подготовките ќе се реализираат во период од 5 до 13 август, а ќе се одигра пријателски меч со екипата на Бутел Скопје, а овој пријателски меч е закажан за 9 август. Потоа Вардар ќе земе учество на турнирот Крсте Андоновски во Охрид во период од 19 до 23 август, а потоа пак ќе настапи на турнир во Скопје во период од 28 до 31 август. Пред стартот на новата сезона Вардар ќе игра во Суперкупот на Македонија на 3 септември, а потоа на 6 септември ќе започне новата сезона во ракометната елита на Македонија. Минатата сезона Вардар го освои Купот на Македонија, а во трката за титулата загуби во последното коло на домашен терен од шампионот Еврофарм Пелистер, со што скопскиот клуб остана без титула, а пак битолскиот тим ја одбрани титулата која е трета во низа за вкупно девет титули.